Денес е еден од најтоплите денови ова лето, а јас и колегата Дарко одиме за Радовиш, каде што ќе го однесеме овој базен кај Мимоза Дулева, која што беше добитничка на наградната игра. Се надевам дека ќе си помине убави летни денови со овој базен, а ние се гледаме по пат и се гледаме во Радовиш и да ја видиме нејзината реакција. Здраво, Мимоза Горијан. Вака, ние сме тука, кај казиното, кај фонтаната. Кажи ми, ќе ти биде проблем да излезеш? Окей, окей, се гледаме. Здраво, јас сум Горијан. Здраво, Мимоза. Дали очекуваш некој? Никако. Кога беше изрекувањето, дури се прашува кој е лицето со исто име и презиме како јас. Товари сум јас. Со кого ќе користите? Имам три деца. Они се најсретни дека наградата е наша. За акција имате слушна за да? Да, да. Имате од кај нас нарачувано некој проект? Да, имам сталката што е над перон. Да? Како сте задоволни? Супер. Супер. Да, препорачувам да сите кои што не ја имат отворено страната да отворат, има многу интересни производи и да играт на градната игра ете. Хвала многу. Здравје да се користите, убаво разладување летово. Хвала ви пуно и уште еднаш на сите играјте и стварно секој може да добие. Хвала ви многу. Имајте убав ден, убав викенд и убаво лето. Хвала. Поздрав, чао, чао. Петар. Тоа беше Мимоза, добитничката на базенот. Ние сега се враќаме во Скопје. Успат може да застанеме нешто да каснеме, а вие останете со акција. Акција.com.mk. Вашиот пак.